Најголемото богатство за Битола и битолчани ни го подари македонскиот песнопоец Ајри Демировски со создавањето на песната „Битола, мој роден крај“. Додека беше жив, при една од последните посети на родниот крај, раскажа како ја напишал култната песна која Битола ја прослави во целиот свет. Во 1944 година, додека го учев графичкиот занает во графичката школа во Загреб, едно утро ме фати носталгија за Битола. Времето беше тмурно, па се сетив на сончевиот југ. Како од душа ми потекоа стиховите и за неколку минути ги напишав. Песната ја изведов пред битолската јавност во 1950 година на една градска свеченост пред Народниот театар. Народот ја прифати и запеа со мене, раскажуваше Ајри. Тој во песната вели: „Многу градови, села пројдов, како тебе мил за мене нигде не најдов.“ Демировски замеруваше што музичарите во обид да ја скратат песната ја скокаа третата строфа. Токму за неа велеше дека го отсликува неговиот живот. Во неа се вели: „Уште како дете одев по тебе и бос, во тебе сум роден, не сум ти ни гост.“ И градскиот часовник во 12 часот со таа песна го означува пладнето во Битола.